ИСМ го изработи и достави до влада планот за производство за 2022 година, како и финансискиот план. Граѓаните се поизвестно е дека од следната година ќе плаќаат повисоки сметки за струја. ТВ24 дознава, производната цена на струја на ЕСМ од сегашните 36 евра, најверојатно ќе порасне на 45 евра за мегават час. Еден од главните критериуми за формирање на цената за домакинствата е токму производната цена на ЕСМ. Според информациите на ТВ24, државната компанија ќе бара зголемување на цената на струјата за 20%. Во дописот кој е адресиран до влада, дадени се различни присметки, цени и количини и што ќе значи секоја од нив финансиски. Зголемување ќе бара и државната МЕПСО, но засега си уште анализираат. Директорот Куштрим Рамадани за нашата телевизија вели точни пресметки би имале во следните денови, но сепак учеството на МЕПСО во крајната цена е минимално. Дали и колкаво ќе биде зголемувањето според првиот човек на регулатор на си уште е рано да се говори. Бислимовски во изјава за ТВ24 вели откако ќе ги добијат пресметките од компаниите, ќе имаат конечна одлука. Македонија од 9 ноември официјално е во енергетска криза. На компаниите досега им беа вбризгани 65 милиони евра за покривање на трошоците кои изминатиот период ги има. Надлежните најавија доколку е потребно ќе има и дополнителна финансиска помош. Спасоците го гледаат во активирање на домашните капацитети со што би се зголемило и домашното производство кое сега е на навистина ниско ниво. Земјава се соочува со поголема потрошувачка отколку производство, поради што државната МЕПСО изминативе месеци ненајавено влечеше струја од европската мрежа, па само за месец октомври доби фактура тешка 16,5 милиони евра. Среда со работа треба да почне и рек Осломеј, а минатата недела владата ја задолжи ЕСМ да набави мазут и за ТЕЦ Неготино, пошто со работа би стартувал и овој комбинат. Дека цената на струјата ќе биде повисока, досега неколку пати алармираа и дел од експертите.